Малолетно девојче од Пробиштипско е пријавено како исчезнато од страна на неговата мајка. Имено на 20. март 2023 година во 15 часот во Оделението за внатрешни работи Пробиштип, УВ 45 години од село Злетово Пробиштипско, пријавила дека незината малолетна ќерка и В 16 години се оддалечила од домот на незината баба во Стар Караорман Штипско. Според пријавеното, таа се сомнева дека се наоѓа во домот на ХН во населбата Сенјак во Штип. Се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето.